Источниот регион е предводник во градежната активност во мај годинава со најголем број издадени одобренија за градење во земјава. Според податоците на Државниот завод за статистика, во регионот се издадени 76 од вкупно 340 одобренија за градење, повеќе од Скопскиот, Полошкиот и останатите региони. Од предвидените 840 станови што треба да се изградат во целата држава, најголем број се планирани токму во источниот регион, 249 станови. Градежниот бум овде се случува подолг период и овие податоци за познавачите на овој сектор не се изненадување. Во Штип континуирано се градат по околу 300 станови, но градежен замав зема и проби Штип со атрактивни локации и услови за градба. Целиот источен регион, во сите општини има големи градежни активности. Во општина Пробиштип исто така има многу градежни активности и од страна на општината како инвеститор, меѓутоа и од приватниот сектор. Се повеќе има интерес и за купување на градежни парцели, за индивидуално домување, за колективно домување, за индустриски објекти. Ние како општина во моментот имаме околу 20-тина активни проекти, поголеми и повеќе помали градежни објекти. Исто така, паралелно со тоа, подготвуваме и проектна документација за останатите проекти, така да и во иднина ќе има уште повеќе градежни активности и во нашата општина и во целиот регион. Вкупната предвидена вредност на објектите за кои се издадени одобренија во мај изнесува околу 6,6 милиарди денари. Најголем дел од проектите се однесуваат на високоградба, додека дел се за нискоградба и реконструкција. Ова за источниот регион е силен економски мотор, бидејќи градежништвото е еден од основните двигатели на економијата. Градежништвото е сектор кој што ја покренува во голем дел економијата. Мислам дека повеќе од 20-тина гранки индиректно се засегнати со градежните активности, така да секоја инвестиција во градежништвото значи инвестиција и во другите гранки, така да тоа е еден сегмент од развојот кој што е посакуван во нашиот регион. Додека бројот на одобренија на национално ниво е намален во однос на истиот период лани, источниот регион останува најактивен според бројот на нови градежни проекти. Паралелно, економски раст бележат и другите сектори, а аналитичарите измериле дека економскиот раст во регионот е поголем од 7%, што е најголем раст во државата.